Овде, овде е речи. Гледате исто. Две стави, да. А, добро е, само за... Истото е, да. Фала, како си? Процес, очекувам да има голема излезност, очекувам да граѓаните повторно ни ја дадат поддршката на мене, на мојот тим и на нашата програма. Исто така, очекувам дека наредниот мандат ќе го водиме заедно и од утре ќе започнеме да ги спроведуваме сите оние проекти кои што ги промовиравме заедно со граѓаните изминатите месеци. Ви благодарам. Така им се сушат притисоците и се продолжи. Имаме еден парадокс. Да дојдат за еден час луѓе кои веќе гласале во Австрија, во Франција, во Швајцарија и да ги изберат градоначалниците и советниците. Можете да проверите, тоа е непознат демократски феномен. Тоа е првото и второто. Можам денеска да кажам или не, очекував поактивен однос на жените во поглед на некои состојби за кои сведочевме дека се случувале. А како ќе го Мислам и на партиите, мислам и на невладиниот сектор. Како ќе го коментирате тоа дека еве и меѓународните набљудувачи имаат забелешки за отсуството на жени и од кандидатските листи и воопшто номинирањето нивно за овие избори локални? Исто, одлично што ме потсетивте, да, и јас самата сум на некој начин изненадена, бидејќи претходно ние велевме дека квотата од 40% ни овозможува рамноправност, бидејќи ако чекаме спонтано да бидеме рамноправни, ќе ни треба веројатно еден век. Може на граѓаните, евентуално доколку се ослободени приговорите, да можат до крајот на денот да го искористат своето гласачко право. Мислам дека наместо кратки ќе си подолга.